Османи без конкретен став, дали се прифатливи позициите на Бугарија за признавање на македонскиот јазик и идентитет со бугарски корени. Тој смета дека признавањето на правото на самоопределување и идентитетските атрибути од страна на нашиот источен сосед ќе го охрабрело општеството и историските комисии. Овие позиции на Бугарија, како што вели шефот на дипломатијата, не се нови. Истакнува дека политичарите не можат со декрет да интерпретираат историски одлуки. Тоа што политиката може да го направи, овие охрабрувачки изјави од Република Бугарија дека ги се спремни да, како и сите други држави во рамки на обврските на државите, да го признават правото на самоопределување на другите држави, навистина ќе даде растеретување на општеството по однос на намерите за функционирањето и улогата на овие комисии. Османи потврдува дека новоформираните работни групи веќе разговарале за различните толкувања на договорот за добрососедство. Затоа ќе разговара и со неговата бугарска колешка Захариева. Евроамбасадорот во Македонија Дејвид Гир е оптимист дека првата меѓувладина конференција меѓу Македонија и Европската унија во декември ќе се одржи, иако компромис се уште не е постигнат. Сега треба се постигне договор за преговарачката рамка како една референтна точка во преговорите за пристапување кон Европската унија и потоа ќе можеме да имаме меѓувладината конференција за да го започнеме самиот процес. Се надеваме дека тоа ќе се случи колку што е можно побрзо. Бриселски политико вчера објави дека Софија е подготвена да не ја блокира првата меѓувладина конференција, но единствено доколку се направи компромис во кој Бугарија ќе го признае македонскиот идентитет и јазик како еден од официјалните јазици, а Македонија за возврат да признае дека тие имаат бугарски корени. Премиерот Заев и председателот Пендаровски го одбија ваквиот предлог, иако првично не беа запознаени со него. Бугарија до земјите членки на Европската унија веќе достави и меморандум во кој го оспорува постоењето на македонскиот јазик и нација до 1945 година.